Следуваат новите 40 минути од Фактор Здравје. Ве поздравувам и денески ве поканувам да бидете дел од вашата здрава навика. Со деталите и представувањето на емисијата почнуваме по оваа најава. Во рубриката Истражувањето докажаа, денеска ќе ви ги презентирам фактите кои што се однесуваат на новата вакцина која што ја развива Институтот Гамалеја од Русија, а се однесува на борбата против заболувањето COVID-19. Понимната прва вакцина која што е регистрирана во светот против оваа болест, Спутник 5 или Спутник 8, Гамалеја Институтот од Русија развива и во завршна фаза е новата вакцина која што е насловена Спутник Лайт. Оваа вакцина според препораките и истражувањата кои што се ќе потсетам во завршна фаза и клиничките тестирања треба да има овозможи на лицата дозирање, односно примање и аплицирање на една доза на Спутник Лайт, вакцина која што се препорачува од една страна кај прележалните пациенти, но од друга и кај пациентите кои што и лицата воопшто не биле заразени со коронавирусот. Според руските научници од Гамалеја институтот се предпоставува дека оваа вакцина ќе биде добродојдена и во западниот свет, каде што се уште Спутник 5 не е регистрирана како вакцина и препорачана, така што оваа вакцина ќе биде назална и ќе ствара еден стерилен имунитет, се извинувам, во областа околу носот и на тој начин лицата кои што ќе бидат вакцинирани со оваа вакцина нема да може да го пренесат вирусот врз трети лица. Кон првата доза на информации поврзани со коронавирусот и пандемијата со заболувањето COVID-19, уште еднаш сакам да дополнам информации кои што се однесуваат на моменталните факти и бројки во светот, според кои близу 260 милиони луѓе веќе се заразени, од нив 235 милиони луѓе се оздравени, а за жал 5,1 милиони луѓе веќе трагично или летално го завршиле исходот од оваа болест. Но назад кон денешната тема и она што денеска ви го нудиме во Фактор Здравје, повторно ќе соработуваме со Центарот за плодност Newborn Clinic од Скопје. Оваа институција ви нуди искористување на ваучерите за инвитро фертилизација или инвитро оплодување, кој што ги доделува Националниот фонд за здравствено осигурување. И доколку имате прашање и сакате да контактирате со нив, слободно ве поканувам во име на Newborn Clinic да бидете со нив на 077-443-443 на newbornclinic.мк или директно во просториите на булеварот Илинденска 107 во Скопје. Конкретно кажано, денеска во Фактор Здравје во соработка со Newborn Clinic од Скопје, ви ја нудиме темата болести на матка, тема која што ќе опфати многу аспекти пред се во однос на овој женски орган и останатите аспекти кои што се однесуваат на решавање на проблемот со неплодноста. За сето тоа, дополнето и со вашите јавувања кои што ги очекуваме во продолжение, одговор ќе ви понудиме преку разговорот со доктор Владимир Трајковски, специјалист гинеколог акушер и IVF специјалист од Newborn Clinic од Скопје. Доктор Трајковски, добро утро или добро ден, повторно се дружиме. Како сте вие и тимот во Newborn Clinic? Добро утро на сите. Благодарам за поканата. На работа се знае, работна атмосфера. Некои имаме и контроли, кои што си ги спроведуваме редовно во овие денови, така да се си тече како што треба. Може малку понапорно. Сигурно. Благодарам што сте денеска по подолго време во Фактор Здравје. Кратка пауза за джингл следува во продолжение, по која што ќе ја почнеме денешната тема насловена болести на матката. Поканата до вас ја упатувам на 609-1925 и 609-1924. Доколку имате интерес, слободно да ни се јавите и денеска поставите прашање до доктор Владимир Трајковски, подсетувам, специјалист гинеколог акушер и воедно IVF специјалист од тимот на Newborn Clinic во Скопје. Доктор Трајковски, бидејќи зборуваме за тема која што е многу широка, би рекол, и се опфатна, бидејќи не сме ги комуницирали или не сме од ваше стручен аспект слушнале аспекти, како вие дефинирате матката во смисла на функционален и анатомски дел во однос на женското репродуктивно здравје и здравје во целина? Па, матката е важен орган за женското репродуктивно здравје.
од еден аспект бидејќи е носач на бременоста, практично инкубатор. И нормално во периодот, репродуктивниот период на жената, односно до оној момент додека она посакува да забремени, се гледа по секој аспект, од секој аспект за било какво заболување кое што го дозволува тоа да се сочува матката, а како крајно решение, нели, кај оние кои што не може тоа да се направи, од пред повеќе години и нашата земја нуди сурогат мајчинство, кое што е малку, може би, посложена процедура и од етички и од правен аспект. Но сепак, како можност постои, законски има рамка за незино остварување. Апсолутно има рамка, има комисија и тоа се функционира беспрекорно, воспоставено од Министерството пред најмалку 7-8 години. Затоа, како што рековме, матката е прилично важен орган и според анатомијата, односно градбата низина, може да биде место на одвивање на повеќе различни патолошки процеси, меѓутоа како структура е со прилично едноставен состав и градба. Но на што ја компликува работата, би рекол, се болестите или патологиите на страна бременоста кон која што ќе се навратиме. Она што најчесто во вашата пракса гледате, односно кои се проблемите или кои се состојбите и болестите на матката кои што стопираат или не овозможуваат природна концепција и забременување во целина. Како што спомнате, проблемите се бројни. Некои проблеми едноставно се носат уште од раниот фетален развој, односно дека женското чедо е во утробата на мајката. Во формирањето на овој канален систем, практично репродуктивен канален систем на жената, се носат уште од тој момент некој. А тоа се анатомски варијации, кои што во 99% се решливи или надминливи како проблем. Има една многу, многу мал процент каде што имаме нерешлив. Да. Она што истражував јас си гледав од статистиката и она што е достапно и од стручната јавност, но и од колегите ваши широм светот, е фактот дека близу една третина од жените во светот имаат полипи на матката. Од тука и би тргнал, тоа се нели тие бенигни промени. Што е она што вие во вашата пракса во однос на полипите на матката откривате и за какви структури станува збор? Ги спомнавме овие проблеми кои што се носат уште од развојот, а во текот на репродуктивниот живот, односно по воспоставување на првото менструално крварење, менархата така наречена, со редовните циклуси, хормонските практично варијации циклични, кои што се месечни, кај, ќе кажам, пак кај повеќето, по големиот дел од женската популација имаме неуредни циклуси, но тие на страна. Почнуваат да се јавуваат, нели, промените, проблемите, патологијата, кои што го носат самите хормони со нивното дејство, со нивниот ефект како краен целен орган матката, кој што одговара на едноставно на хормонската дразба и знаат да се појават во различни периоди од репродуктивниот живот и различни патологии, проблеми. Така што полипите се еден проблем, потоа во структурата на ѕидот на матката има други појави, како и во едноставно во комплетно во целиот тој репродуктивен апарат, каде што имаме одредени анатомски структури на кои што не има местото практично. А само во матката го има, како ендометриозата, да постои такво ткиво и на други места, освен во матката. Има носи бројни проблеми, може да има жената. Главно, се е зависно од хормоните, односно се е резултат на дејството на естрогените, а во одредени случаи и на прогестеронот. Практично, влегувајќи во тие циклични крварења, можноста за појава, за било каква патологија на матката, се зголемува од ден на ден. Во некои земји,
кога веќе ги гледаме нели пропратните илустрации, каде што е малку педантно водена статистиката и каде што може тоа да се спроведе, дури кај женската популација која што нели е во одминати години си го завршува својот живот, пост мортем откриено е дека дури 60-80% зависно кои региони жените умираат практично со миоми на матката. Значи тоа е едноставно една склонност по структурата и да на матката и по действото хормонално, да се создаваат сите хормон зависни патолошки промени. Да. Или со една реченица кажано не се умира од овие промени, но се умира со нив. Се може да се коригира, крајен случај, крајна инстанција е отстранување на матката како место на одвивање на патолошки процес. Спомнавте полипите. Од каква структура да се направени, да, што е оно што ги карактеризира? Тоа е практично лигавицата на матката. Ако ја гледаме како структура, та има неколку делови, тоа е грлото на матката, телото, кровот на матката, роговите и потоа тубарниот апарат со овариумите како посебен нели репродуктивен орган. И на било кое ниво во градбата на матката може да се јават проблеми. За грлото на матката сигурно на сите им е познато и веќе младата популација редовно си ги врши годишните прегледи, некој почесто, некој дури поретко, зависно од наодите што ги добиваат на годишно ниво. Затоа може да го прескокнеме како дел. Само да спомнеме дека редовно зимање годишно на цитолошки бриз, дали Папа Николау или другите техники на зимање на оваа цитологија, ексфолиативно така наречено, можеме да преидеме на ова што го спомнавте, полипите. Ако почнеме од внатрешноста кон надворешноста на матката, тоа е лигавицата, место каде што се создаваат, од каде што потекнуваат полипите, таа е практично во цикличниот процес месечен на жената, каде што се секој месец се олупува, повторно се издигнува, се возобновува и со настапот на менструалното кревање, оној се олупува. Значи, практично матката секој месец се спрема за бременност. Затоа се овие и циклични промени. Кај оние што имат правилни циклуси, прва фаза, средината овулација и втората фаза. Практично во втората фаза матката се подготвува за бременност со промените кои што настануваат во лигавицата. Се смета дека во најголем број од случаевите за потеклото на полипите е ендометриумот, а причина е естрогеното дејство. Но тука веројатно се во игра и други моменти, како што е и рецептивноста на матката, на лигавицата на матката, на ендометриумот кон кон хормоните, може бројот на рецепторите влијае, како и да е, естрогените се тие што се причина за создавање на тие израстоци, така наречени, едноставно кажано, полипи, кои што ја делат структурата, главно со нормалната структура на матката. Да. Во мал дел, многу мал дел, зашто сите се исплашени, мора тоа да го нагласам, сите се исплашени кога им се спомне дека се има полип, бидејќи се врзува нормално со сето на медицинско, нели, општо познавање за полипи на грло, зборам за дишните патишта, полипи на бубрези, има и други органи, дигестивниот тракт, на цревата, на хранопровод, на било кој дел од тие структури кои што имаат лигавици, и секоја се помислува на најлошото. Многу мал процент од полипите се малигни или со малигна површина во одредени зони. Да. И уште еден, да? Лесно е, лесен е третман, меѓутоа и диагностиката
Меѓутоа повелете сакав да. Не, прашањето ми беше колку овие полипи влијаат на концепцијата на забременувањето и желбата за свое потомство и од друга страна, она што го рековте со секое карварење матката после тоа се подготвува нели за забременување, дали тоа значи дека пореметувањето на циклусот е еден од алармите дека станува збор за некоја болест или промена во матката, која што бара изследување. Како што е таа една мазна површина со уредна градба, со подготвена хормонски за прифаќање на оплодената една клетка, дали по природен пат, дали по било кое биомедицински помогнато оплодување. А така што секоја промена внатре во неа, веројатно, делува негативно во процесот на угнездување на оплодената една клетка. Колку влијае кај онаа популација која што воопшто не се испитува, како што бременностите настапуваат по природен пат и многу лесно и брзо, односно кога ќе посакаат партнерите, не знаеме. Во оние случаеви каде што се следат партнерите, односно жената, со редовни прегледи, кај што ќе се установи дека има таква структура, се дава нели простор, време, ако е возможно, природниот начин на забременување, но воколку влезе во било каков процес на медицински помогнато оплодување, се советува да се отстранат. Зашто? Затоа што колку и да ја носат структурата на лигавицата, на матката, нивната градба, односно процесите кои што се вијат во нив, може да доведат до контракција, може да доведе до крварење во одредени моменти, некојаш може да се место и на воспалење, однос, т.е. инфекција, па така сите тие фактори може неповолно да делуваат на природниот процес на забременување или на медицинско помогнато забременување. Да. Се советува да се отстранат. Она што ќе го разговараме подоцна се инвитрофертилизацијата како круна или последна алтернатива на стварање на концепција или потомство, тука ќе направиме кратка пауза, по која што ве поканувам да останете со Фактор Здравје и секако доколку имате интерес, слободно да ни се јавите и да дискутирате кон денешната тема насловена болести на матка. Следува продолжението денеска од Фактор Здравје. Болести на матка е темата со која што уште еднаш ве поздравувам доколку од овој момент сте со емисијата и секако ве поканувам на 609-1925 и 609-1924 доколку имате интерес, слободно да поставите прашање или споделите некое лично искуство. Подсетувам дека доктор Владимир Трајковски, специјалист гинеколог акушер и IVF специјалист од Newborn Clinic од Скопје, е денешен ваш и мој гостин во студиото на Фактор Здравје, а дополнително кон оваа тема се она што покрива специјалноста гинекологија и акушерство, како и делот со IVF фертилизација или биолошки подпомогнато оплодување, Newborn Clinic ви стои на располагање на 077-443-443 на булеварот Илинденска 107 и на глобалната мрежа, каде што исто така може да се советувате да побарате мислење и секако одговор на прашањата или во крајна линија да закажете термин на www.newbornclinic.mk. Да подсетам дека во овој центар можете да ги искористите во учерите за инвитрофертилизација, постапка која што од 1978 година, кога е родено првото бебе зачнато со IVF фертилизација или биолошки подпомогнато оплодување, до денес број над 9 милиони бебиња кои што се родени со ваква техника на биолошки подпомогнато оплодување. И уште една интересна информација, Данска е државата која што е водечка во светот со IVF фертилизација или број на родени бебиња. Според статистиката во Данска, 10% од бебиња
бебињата или близу секој едно од 10 бебиња всушност се зачнати со IVF фертилизација. Доктор Трајковски, пред да преминеме на уште еден аспект, она што вие го работите и за што се борите секој ден во Newborn Clinic за секој нов живот, колку овие болести на матката во комбинација, би рекол, со намалената овариална резерва, се доволна индикација за инвитро фертилизација или за еден од начините за биолошки подпомогнато оплодување? Болестите што ги почнавме се може би проблем за забременување и во тек на инвитро фертилизација на процесот, околу полипите и било која патологија на матката, да кажеме дека хистероскопијата е ненадмината и многу едноставна техника, која што бара малку време, вештина и малко е многу време, прифатлива, вештина, да. Прифатлива за пациентот, бидејќи за кога ќе се разбуди од таа кратка анестезија може да си замени нели дома и да си го води животот редовно од веќе од наредниот ден како што и му тече. Други промени кои што ги спомнавме, развојните, тие се во анатомијата, коректибилни се, затоа во тек на дијагностиката или третманот на полипите може да се дојде и до други сознанија. Тоа се развојните аномали кои што се, некои се нарекуваат прегради, некои се комплетно поделени матки, некои се некомплетно. Има голема група. И разни облици, нели? Разни тоа имам облици, да прочитано за матката. Не сите пречат, секоја практично ваква аномалија може да се корегира, или таа што не се корегира, таа што си е едноставно некоректибилна, да износи исто така бременост, може би малку потешко, после повеќе неуспешни обиди, но може да износи една вијабилна, да се износи плод до еден вијабилен период, каде што пораѓањето би преживел и бил возрасен човек би станал. Миомите како промени во структурите, кои што лесно се детектираат на ултразвук и се третираат само во оние случаи кај што навистина е потребно или довело до неуспешни обиди за забременување или до повторувачки спонтани абортуси, па веќе представуваат индикација и по локацијата, и по големината за нивна, зависно од локацијата на матката за третман. Методите за нивно отстранување исто се од додамна воспоставени и рутински интервенции. И тубите како фактор, ако се како нели дел од матката, едноставно се постапува со нив, ако се тие оштети на било каков начин, едноставно се прекинува комуникацијата нивна или се отстрануваат во оние случаи кај што треба, така да воопшто не пречат и жените практично заради тубарен фактор одат и може да забременат само по пат на инвитро процес. И ендометриозата е на може да биде присутна било каде во малата карлица, но место матката како орган доведува да до слични така наречени аденомиозни промени кои што не може да се отстранат, но со трпење, нели, и со следење и со медикаменти може да се третираат. Бара време да практично жената во еден подлог период се подготви, ако е дојдена до инвитро процес, за трансфер на ембрион, но после една подолга може би подготовка, зависно од структурната промена која што го носи оваа аденомиоза, односно така наречена порано ендометриоза на самата матка. Сето тоа е подложно на медикаментозен, хемиски третман и подготовка адекватно до успешна бременост. Да, и во овие услови со коронавирусот и пандемијата од COVID-19 заболувањето успешно работите, остварувате бременост и се раѓаат за среќа нови бебиња, стварате нови животи. Колку е овариалната резерва која што ја споменав, која што е бројка со која што секоја жена од самото раѓање е детерминирана и има и со секој циклус таа се намалува, влијае на нејзината плодност, односно неплодност и кои се аспектите во однос на решавање на овој проблем и доаѓање до успешно забременување? Спомнавте, веројатно ви беше увод во прашањето, но функционираме вие две години благодарение на тоа, прво што пациентите се многу одговорни,
не можам да кажам дека ние било каков болен пациент со било какви симптоми на настинка, на било што, било какво, респираторно заболување, е дојден, секоја се јавуваат, ги одлкажуваат прегледите. Значи, на прво место им благодарам на пациентите. Да, тоа е една медицинска култура која што може би овие две години се качи на едно завидно ниво. Бевме на незавидно, дефинитивно. И ги запазуваме, нели, протоколите при комуникацијата и третманот и прегледите и било како да гледате од професионална страна, ги запазува медицинските протоколи. Така што, благодарение на тоа се функционира, предпоставаме и сите други институции кои што работат. А да, овариумите се практично местото каде што се половите клетки, јајните клетки, сперматозоидите кај машкото, јајните клетки кај жената. Сперматозоидите секој ден се обновуваат, доаѓаат, нели, нови, постојано има продукција машкото, но жените се одредени уште од самото раѓање, создавање, практично се создава одреден број дефинитивен на јајни клетки во овариумите, резерва. Честопати е поврзана и со нели, женската линија, наследноста, да не се заборави, но некогаш влијат и некои незнајни фактори кои што, за жал, негативно дејство имаат врз јајниците, врз овариумите, така што да, прашањето тоа треба ми беше да се открие на време. Да. Колку намалената овариална резерва индицира IVF постапка за забременување? Во ова време сите знаеме дека и сите, и ние, мислам дека ние машките не сме исклучок, не се исклучок жените, и ние машките сме исто во донесувањето на таа одлука за формирање на семејство, ја одложуваме, сите ја одложуваме практично. Дали се мажи или жени, сите ја одложуваат. Меѓутоа, не може да се прескокне биолошката еволуција на целата планета, на сите живи организми. Значи, кога жената добива прва менструација, пубертетот и сето тоа, дека после тој момент, како биолошко существо, човекот, не може преку модерниот начин на живење, односно промената во нашиот начин на живење, кој се одвива у стотици години, дали неколку се, да се прескокне еволуција која што е милиони години. Така што со првото менструално крварење, што го спомнавме на почетокот, менархата, после неколку години жената е репродуктивно способна. Тоа, гледајќи вака од денешниот аспект, е веќе 18-та година. И практично жената е најплодна како биолошко существо, без разлика дали сака да учи, да работи, и без разлика ние мажите дали сакаме да имаме партнери, да, кои што ќе си живееме, нели, срекно и убаво, а ова ќе го одложиме. Не можеме да забораваме дека како биолошки существа најдобре жената, ние да имаме потомство и мажите до 25-та година барем едно дете да се роди. Идејќи наназад, кај предците ќе забележиме дека во нашите, нели, семејства, фамилии пошироко, раѓањето било многу порано и практично имале многу мал број на луѓе проблеми. Не било проблем ништо друго. Не е денеска најголем проблем е практично овариалната резерва, која што се намалува после 25-та година. И нема замена. Нема замена. По учебниците кои што беа за акушерство и другите, и за гинекологија, меѓутоа за акушерство, бидејќи тамо кога ќе дојде жената во установата за породување, нели, тој акт на породување бара и физички, нели, способности на жената, на телото незино, после 30-та година се стоеше дека се е стара првородка. Не би сакал да звучи навредливо, што сите знаеме, сите сме си практично закаснети во таа одлука, реално, бидејќи не може да погрешиле ниту биологијата, ниту книгите што се напишани одамна. И кога доаѓаме до овој момент, значи, секоја жена
која што сака да си ја одложи оваа одлука за формирање на семејство, односно за пород, за да има дете. Може до 30-та година, било каде, било кога, во било која институција, предпоставам дека веќе е рутина во многу установи кои што се занимаваат со биомедицинско помогнато оплодување, да си замрзне и да ги замрзне своите полови клетки, јајни клетки. Бидејќи процедурата кога е се работи само за замрзнување е многу поедноставна, поприфатлива, може да се прескокнат оние несакани ефекти со адекватен медикаментозен третман и стимулации кои што и стимулацијата која што го носи, односно хиперстимулацијата која што го носи практично најголемата тегоба у натамошниот период, односно недели или неколку месеци кај жената како последица на хиперстимулацијата која што треба да се спроведе за да може да се добие задоволителен број на јајни клетки и квалитетен. Значи моја препорака е да не се заборави биологијата и еволуцијата, ние сме дел од оваа планета. Ако тоа се остава, ако жената е цврсто решена да има дете, ова да се го направи воколку нема партнерски односи и едноставно и заедничка партнерска одлука за да тоа да се направи пред 30-та година. Да. Зашто од 25-та натаму фертилната способност, репродуктивната веќе значително оплаѓа на секој 5 години. Да подсетам дека центарот Newborn Clinic од Скопје можете да го контактирате на 077-443-443 на newbornclinic.mk и секако директно во просториите на булеварот Илинденска 107 во Скопје. Она што денеска уште малку го разговараме се аспектите во првиот дел од фактор здравје за болестите на матката и сега во овој втор дел или завршен дел од емисијата оваријалната резерва и инвитро фертилизацијата. Кога ја споменувам оваа постапка, се извинувам да подсетам дека Newborn Clinic од Скопје ви овозможува искористување на ваучерите за инвитро фертилизација, кои што ги овозможува и ги дава Фондот Национален за здравствено осигурување, а во Newborn Clinic секако можете да се советувате и другите аспекти во однос на гинекологијата и акушерството евентално да ги решите за да имате своја концепција и здраво потомство понатаму. Доктор Трајковски, уште еден аспект со кој што би сакал да го заокружиме овој разговор и ваше гостување е дали намалената оваријална резерва или ако веќе се замрзнати презервирани јајце клетките по желбата на идната мајка тоа да се одмрзне, да се искористи тој материјал, значи дека веднаш со инвитро фертилизација мора да се подложи, односно да се направи концепцијата и за бременувањето понатаму. Кога ќе се реши, жената може да ги искористи јајните клетки за инвитро фертилизација. Дали со донорски материјал, тоа се секогаш право на жената, односно не донорски, тоа е материјал од банка, биолошки материјал од банка, дали со партнерот. Не е важно, бидејќи тие јајни клетки се практично оние кои што се во првите десетина репродуктивни години на жената и практично се оние кои што имаат, го даваат својот одговор со раст и потенцијал, со развој, и оние се со најголем потенцијал, биолошки потенцијал, за да дадат утреден здрав ембрион, здрав плод, здраво дете. Одминувајќи возраста, ближејќи се кон 40-тата, практично остануваат оној пул на јајни клетки кои што се веројатно, и статистички гледано, се помалку квалитетни, односно носат можност за развој и на плод кој што може да биде и генетски неподобен за живот или носител на аномалии. Да, и пред да ви се заблагодарам за гостувањето, дали имаме некого на линија? Добар ден. Доколку не ве покануваме веќе утре повторно да ни се јавите, пред моето заблагодарување до вас и благодарност за гостувањето, само уште сакам да ве прашам жените кои што замрзнале јајни клетки, односно јајце клетки, дали нивниот потенцијал е идентичен како кај оние кои што фактички имаат таа возраст, бидејќи имате вие искуство веќе со замрзнат материјал да имате концепција или стварање на бременост. Не го сватив, извинете. Прашањето ми беше ако жена ги замрзне клетките свои јајни на 25 години, а прави инвитро фертилизација на 40, да, дали нивниот квалитет е идентичен како пред 15 години? Е, па сега случајно изгледа, ама никогаш нема ништо случајно. Тогаш е матката најважниот орган, кој што треба да биде практично во една оптимална кондиција, за да го прифати ембрионот.
Да, тогаш во тој период нормално е како на секој преглед жената си ги следи си ја следи состојбата кај гинекологот матичен, состојбата на комплетно на сите репродуктивни органи, матката, јајниците, грлото на матката, вагината, се што опфаќа еден гинеколошки преглед. Матката е најважен орган. Не велам дека само да се замрзнат јајните клетки, да, може да се забремени и после 40-та година, меѓутоа е малку помакотрпен процес. Да, ви благодарам за гостувањето и за информациите кои што ни ги презентиравте од вашето богато научно и клиничко искуство. Доктор Владимир Трајковски, специјалист гинеколог акушер и IVF специјалист од Newborn Clinic од Скопје, беше денешен гостин во Фактор здравје. Ви благодарам за вниманието и се гледаме повторно утре во 9 часот и 15 минути. Поздрав и имајте убав ден.